Шведска е една од земјите за кои важи изреката мала нација во голема држава. Причина за тоа е што на територија која за 17,5 пати е поголема од површината на Македонија живеат нешто повеќе од 9 милиони луѓе. Обично таа се опишува како необична, интересна, далечна, студена, високообразована, земја што со години се смета за синоним на стабилен економски развој, социјална сигурност и толеранција меѓу нејзините жители. Од 1995 година членка е на Европската Унија, а нејзината економија со децении се потпира на извозот на моторни возила, електроника и опрема, челик, телекомуникации, инженеринг и секако хартија. Долго време Шведска важи како пример за социјална држава и капитализам по мерка на човекот, иако мерките за социјална сигурност на многумина им наликуваат на социјалистички. Во изминатите децении во државата се населија голем број емигранти од Турција, Сомалија и Блискиот Исток, но и од балканските простори. Во државата живее и релативно бројна македонска заедница, главно во поголемите индустријски градови. За економските состојби во оваа скандинавска земја, за степенот на демократија, човековите слободи и други актуелни прашања, во Сумаголник разговараме со Ивица Челиковиќ, новинар кој повеќе од 2 децении живее, работи и ги следи актуелните случувања на северот од Европа. Челиковиќ, како е да се биде македонец во една скандинавска држава каква што е Шведска? Па сигурно дека прашањето е интересно, инаку многу тешко да се даде еден краток одговор. Знаеме општо познато дека Скандинавија е еден од најразвиените региони не само во Европа, туку и во светот. Тоа се земји познати по својата висока индустриализираност, со еден прекрасен однос кон екологијата, кон воопшто земено социјалниот систем на живење и така натаму. Има и своји негативности во тие општества, се разбира, секаде постои девијации, но ете, кога ќе се најдете да живеете таму, па и една голема заедница како што е нашата македонска заедница во Шведска, во Скандинавија, која брои некаде, според наши проценки, меѓу 14 и 15 илјади припадници, сепак е задоволство да сте припадник на тоа општество, да имате можност да се развивате, да напредувате и како поединеци, како семејство, и како здруженија, како наши цркви и слично. Ангажиран сте како новинар. Известувате за Македонската информативна агенција МИА овде во Македонија, меѓутоа веројатно слично активности имате и во останатиот дел од времето. Да, па тоа е и мојот основен бекграунд. Јас сум академски образован новинар, овдека завршив во Македонија на факултетот за новинарство, како што се викаше тогаш интердисциплинарни студии по новинарство во 80-тите години. Работев во Македонска радиотелевизија пред да се преселам во Шведска. Потоа започнав таму на тогашното радио Гетеборг во локалните емисии за југословенските селеници, тоа зборувам периодот пред распаѓањето на СФРЈ. Продолжив како дописник на Македонска радиотелевизија многу години, некаде до почетокот на 2001-2002. Потоа работев и за некои шведски вестници, кога подобро го совладав јазикот и студирав малку на факултетот за масовни комуникации во Гетеборг за запознавање со некои специфичности во тој дел од светот кога станува збор за медиумите. Работев како фриленс дописник за некои тамошни вестници еден период, па потоа се посветив повеќе на преведувачката дејност, преведував уметничка шведска литература, имам преведено некаде околу 25 книги од разни автори шведски на македонски јазик и нешто наши автори на шведски. И ова што го споменавте во последниве години сум дописник на МИА од Шведска и од скандинавските земји, така што пишувањето, новинарството, литературата се постојано дел од моето секојдневие. 2 децении сте надвор од Македонија и повеќе од 2 децении би рекол, ги следите ли случувањата овде во матичната држава? Да, апсолутно дека ги следам. 22 години сум одсутен, но јас сепак не се сметам толку за одсутен, доаѓам често. Последниве години, благодарејќи на нискобуџетните авиокомпании Wizz Air, сега прочуената
компанија која настана после распаѓањето на Малевни, овозможи ефтини авиолинии од Гетеборг, Стокхолм и Малме, практично трите големи центри во Шведска, така што за релативно ниска цена можете да доаѓате и почесто во Македонија, но доаѓам и службено, не само приватно, и на некој начин се чувствувам се уште за дел од родниот град, од Скопје и од земјата Македонија, нели? Иако живењето во странство го прави своето, примате специфики од другата култура, во овој случај Шведска, се навикнувате на тамошниот начин на мислење, на секојдневие и така натаму. Можам да речам дека помалку се чувствувам како европски граѓанин, не во буквална смисла. Повеќе сум и понатаму балканец, македонец, јас сум иселен на 28-29 години како формирана личност, но последниве години те се чувствувам и како дел од таа Европска унија, можноста да се патува, да се комуницира, и тоа ми чини задоволство. Неколку генерации македонски граѓани, односно граѓани од овој регион, веќе живеат, работат и секако родени се дел од нив таму во Шведска. Што конкретно работи македонската заедница? Каде е ангажирана? Па знаете што, печалбарството е одамна напуштена категорија кај нас во Шведска, може би во некои земји се уште постои, како што се Италија, например, каде што многумина наши работат сезонски, па се враќаат, одат и така натаму. Во Шведска не можете да најдете сезонска работа. Таму е пазарот на труд многу пософистициран, потребни се поголеми контакти, познавање на шведскиот јазик и слично. Со други зборови, ако заминете таму и најдете работа, тешко се враќате. Туку одите само на годишен одмор. Или некој како јас, може би и службено, и со некои проекти и слично. Разликата од првите генерации македонци кои се иселуваат во Скандинавија некаде во средината на 60-тите и посебно почетокот на 70-тите години во организираните иселенички бранови на ниво на Југославија тогаш за големите компании, предпријатија тогаш во Шведска, посебно Volvo, SKF и некои други големи фабрики кои имале потреба од свежа работна сила, наоѓајќи ја пред се во Грција, Југославија, Италија и Шпанија, тогаш се заминати грото македонски иселеници во Шведска. И нивните сега потомци, меѓу кои е мојата сопруга, исто така живеат, нашите деца и така натаму, но разликата е многу голема. Тогашните генерации кои биле оптоварени со носталгија сосема нормално, денеска не се препознава кај нашите деца. Познавањето на јазикот е сосема нормална појава. Конкуренцијата чини дека младите македонци сега имаат високи образованија, се трудат да стекнат добра позиција на пазарот на трудот, и веќе имате и македонски адвокати, имате и доктори во разни области, не само во медицината, доктори по науки и слично, што значи дека со текот на годините ќе имаме се повеќе и повеќе наши македонци во Скандинавија кои ќе заземаат се поважни позиции во општеството. Тоа сум длабоко уверен и нема причина да се мисли поинаку. Рековте нема можности за сезонска работа, меѓутоа впечаток е од овде дека се поголем број млади луѓе како возачи бараат работа во Шведска. Дали се чувствува недостаток од работна сила токму во овој домен, можеби? За жал, тоа е еден сериозен проблем кој воопшто е во Европската унија. Знаете, со Шенгенската спогодба се отворени сите можности за слободен протек на луѓе, капитал, значи работна сила воопшто земено, никакви пречки не постојат од административен карактер, иако некои земји со одредени клаузули, како на пример Германија, по влегувањето на Бугарија и Романија донесува клаузула дека 7 години бугарските и романските граѓани не може да бараат работа на германскиот пазар на трудот, но тоа поминува, 7 години поминуваат, нели? Слична е работата и во ситуацијата во Велика Британија. Во Шведска нема такви пречки од административен карактер. Доволно да поседувате патна исправа и жителство на одредена членка на Европската унија, независно која и да е, да имате право да слободно да конкурирате за работно место. Тоа што ние можеме да го забележиме како македонска заедница и како поединци кои живееме во Шведска, дека ако би биде дозволено да употребам под наводници за жал, доаѓаат многу наши луѓе со бугарски патни исправи. И тоа е единствениот начин кој им е овозможен да добијат работна дозвола, бидејќи со македонска патна исправа имате можност да останете само 3 месеци како турист во Скандинавија, но немате право на работна дозвола по ниеден основ.
со бугарската патна исправа која е од Европска унија, можете да барате работа и доколку ја најдете немате никакви административни пречки. Тој дел на нашите сега, да ги наречеме условно иселеници кои доаѓаат не само во Шведска, туку и во Западна Европа, е во основа нешто што се заведува како бугарска популација во матичната евиденција и веројатно не постои сега некое решение како би можело да се реши тој проблем, но тие луѓе имаат двојно државјанство, тоа е познато дека е така, принудени се да ги покажат своите бугарски патни исправи за да може да добијат легална дозвола за престој и работа во западноевропските земји. Во каква кондиција е стопанството и економијата во Шведска? Знаеме дека на времето беше една од најмокните економии во Европа, па и би рекол во светот. Меѓутоа, веројатно конкуренцијата од далечниот исток го направи своето. Не сум голем познавач на економијата и не се сметам дека сум некаков експерт за тие економски прашања, но она што го следам и со што сигурно не би спекулирал е дека шведската економија моментно е една од најздравите, најдинамичните во рамките на Европската унија, со најмал буџетски дефицит, со релативно низок долг спрема странски долг, со ниска невработеност, некаде околу 7,8%, можеби до 8% и така натаму. Тоа што е предност на швеѓаните, бидејќи тие не успеа, практично им пропадна референдумот во 2011 година, 2008 година за приклучување кон еврозоната. Со самото тоа Шведска остана надвор од еврото и им се овозможи на сите шведски влади во наредниот период да може да има собствени инструменти во случај на кризна ситуација. Девалвација на круната, шведската валута, нели, е се уште можност, иако во Шведска е пливачки курс на девизата, на валутата национална, така што постои поголем маневарски простор за водење на економија. Освен тоа, Шведска е исклучително привлечна за странски инвестиции, големите стопански капацитети се уште функционираат добро, се разбира дека постојат и големи промени со продирањето на кинескиот капитал и со развојот на кинеската економија, во голема опасност се најдоа големите капацитети шведски, како на пример Volvo, кој е веќе во кинеска собственост, и може да се очекува дека добар дел од производството на Volvo со текот на времето ќе биде префрлен во Кина. Техничкиот, високото технолошкиот дел веројатно ќе остане како централно сместен и понатаму во Гетеборг и во Шведска, но се менува, така што тешко е да се заклучи во глобални услови каква ќе биде иднината на една шведска економија која сепак релативно мала во споредба со германската, со американската, со кинеската, но засега сите показатели зборуваат за една многу еластична, одржлива и функционална национална економија. Како новинар кој што веројатно ги следи процесите во оваа држава, имате согледување и за демократските случувања, предпоставувам, како таму во моментов стои сликата на политички план? Тоа исто така се менува за жал кон негативно. Јас сум сведок на тие промени во изминативе 20 години, најмногу поради тоа што се појавија екстремни десничарски партии, не само во Шведска, туку и во повеќе други земји во Западна Европа. Во Шведска конкретно на претходните избори во парламентарни клупи седна и екстремната десничарска партија Шведски демократи, позната по своите нетолерантни ставови кон имигрантите и бегалците, со основна партиска цел драстично да се намали бројот на имигрантите во Шведска, еден ретрограден процес во смисла на отворената шведска демократија. Досега ниедна од поголемите шведски партии не е изразила јавна подршка на нивните ставови и премиерот шведски, актуелниот шведски премиер Reinfeldt во неколку наврати јавно соопшти на телевизиски дебати дека не доаѓа предвид никаква можност за соработка со шведските демократи од страна на неговата партија, модератите, во случај на еден изборен резултат кој би диктирал потреба од формирање на нова коалиција. Значи се исклучува било каков допир со една таква екстремна неонацистичка партија од страна на владеешката сегашна коалиција. Истото го прават и опозиционерите, односно социјалдемократите, кои тврдат дека никогаш не би се согласиле да соработуваат со една таква партија која распирува расистичка омраза во општеството, но сондажите, испитувањето на јавното мислење
покажуваат јасно и гласно дека тие моментно уживаат некаде околу 10% од симпатиите на избирачите. Доколку на наредните избори во Шведска, кои ќе се одржат во септември 2014 година, наредната година, тие, да речеме, освојат некаде околу 10, 12, 13%, ништо веќе не е известно. Не е веќе ни можно да се предпостави како би била формирана новата шведска влада и слично. Тоа е голем проблем. Сигурно и овде, кога читате, неодамна председателката на Францускиот национален фронт Ле Пен најави формирање на десна коалиција во Европа. Шведските демократи се приклучија директно како симпатизери. Тоа е еден тренд кој за жал внесува многу немир во рамките на Европска унија како еден проект кој сите го нарекуваме мировен проект на историјата. Да се надеваме дека ќе се најдат здрави политички сили кои ќе успеат да ги минимизираат, да ги маргинализираат тие политички движења кои оживуваат едно сениште од минатото, посебно нацизмот и фашизмот, но за сега тенденциите се лоши. Што велат личарите таму? Каде е грешката, бидејќи имам сознание дека веќе неколку изборни циклуси не можат да дојдат на власт? Социјалдемократите? Да. Па видите, тоа е тешко да се каже каде е грешката. Веројатно во шведскиот случај повторно би се оградил, бидејќи не сум експерт за историска, политичка историја, односно проблематика од тој вид, но она што колку моите познавања досегнуваат толку далеку е дека шведските социјалдемократи се речиси во текот на целата 20, односно во историјата на 20 век на власт. Многу ретки интермеца имало кога граѓанските партии доаѓале. Тоа е на еден начин можеби презаситеност беше во прашање во однос на основните прашања врз кои социјалдемократијата во Шведска создаде модерна држава во Скандинавија, пред се вработувањето, демократијата, слободата на печатот, згрижувањето на децата, на стари лица, здравствениот систем, образовниот систем, сите тие прашања кои се синоним за социјалдемократската борба и континуитет на една успешна политика во 20 век, на крај се доведоа во некоја собствена негација, кога луѓето на врвот на партијата почнуваат да возат во лер, да речеме така символично, и со губењето на власта во која година сега тоа се случува во 2006 ми се чини, до сега се уште не успеале да се веќе два изборни циклуса е десничарската коалиција на власт предводена од модератите на Фредрик Рајнфелд. Но сегашните последни испитувања на јавното мнение ветуваат пресврт, покажуваат можност за пресврт, барем на радост на симпатизерите на левицата, каде што трите централни парламентарни левичарски партии, социјалдемократите, партијата на зелените и левата партија, заедно имаат некаде околу 50-51% од избирачките симпатии, додека владеачкиот десно-центристички блок некаде околу 40%. Доколку така остане во наредните месеци, веројатно не е тешко да се предпостави дека ќе дојде до смена на власта во септември идната година. Но се уште е рано да се даваат прогнози. Значи ли тоа дека владењето веќе два мандати на десничарски блок партии и појавата на оваа националистичка партија, дека има некакво влијание врз развојот на демократските процеси? Има ли назадување во тој поглед? Каква е состојбата? Демократските процеси нема назадување. Тоа е едно прашање кое е од клучно значење во Шведска, да се заштити демократијата, барем на она што можеме ние како граѓани да го видиме, а и на некој поблизок начин да го доживееме, бидејќи во Шведска е едно и основно, денеска го зборувавме тоа овдека со луѓето од Кочани, дека секој изборен циклус во Шведска предизвикува нервоза, како и во секоја земја со изборната кампања. Денот кој ќе биде прогласен победникот на изборите, сите забораваат кој за кого гласал и одат на своите работни места повторно по име и презиме, независно кој е припадник на која партија. Ниту е некој изложен на мобинг или политичка репресија поради тоа што можеби гласал за ова или за онаа партија. Тоа е основата на демократскиот систем на живење во Шведска, кој никој не сака да ја наруши. Второ, што е особено високо и големо значење, дека медиумите имаат освоено еден простор кој е неприкосновен во однос на контролните механизми на демократијата.
Денеска не е ништо чудно доколку со еден телевизиски прилог некој министер биде принуден поради одредени девијантни однесувања да поднесе оставка во Шведска, или доколку некој директор на јавно предпријатие во Гетеборг или Стокхолм поради некакви лажни фактури или други махинации и проневери, исто така биде принуден да поднесе оставка од своето работно место. Доколку медиумите не бија имале таа позиција, тоа не би било можно. Швеđаните љубоморно ја чуваат, ги чуваат придобивките од својот демократски развој и не верувам дека тие би биле нарушени, иако лоши сигнали доаѓаат од страна на партијата што ја споменавме, шведски демократи, кои сигурно би се занимавале со нешто друго во однос на демократијата, но да се надеваме дека нема да успеат да освојат толкаво количество на избирачки гласови за да можат да представуваат важен политички фактор во Шведска. Ги споменавте медиумите и демократијата секако едно со друго се поврзани. Каква е слободата на говорот? Има ли можност за критика кон актуелната власт? Апсолутно дека има. Слободата на изразувањето е основно загарантирано човечко право и граѓанско право во Шведска. Во Шведска постои низа закони кои се историска предобивка во смисла на неможност на управата, независно дали станува збор за политичка партија, менеджмент во предпријатие, општинска управа или слично, да се интересира доколку вработениот имал контакт со медиум. Тоа е голема демократска придобивка, да не страхувате доколку се појавил медиум и сака да ве праша за состојбата во вашето предпријатие поради известни причини, да не страхувате дека, да речеме, буквално директорот утре задуте ќе изврши репресалии врз вас поради потребата да... Значи, во основа се гарантира можноста на вработениот и на без оглед дали е вработен или обичен граѓани да го каже своето мислење. Дали тоа некому му е симпатично или не, тоа е друго прашање. Дали тоа ќе има некакви подолгорочни последици во некој друг контекст понатаму, и тоа е друго прашање. Но непосредни репресалии се исклучени како последица на вашиот контакт со медиумите. При крај на разговорот ме интересира како е организирана македонската заедница во Шведска. Има ли организирани друштва, можеби? Па ние се трудиме и тој дел да го сочуваме, иако реков на почетокот дека оној почетен интензитет на носталгијата се намалува, нормално. Луѓето кои денеска доаѓаат во Шведска доаѓаат од други причини. Ти не доаѓаат како прва генерација на иселеници кои дошле овдека според она позната балканска израјка на српски трбухом за крухом, туку сакаат сепак да гледаат на еден поинаков поквалитетен начин на живење. Не да направат куќа во битолско некое село и за да се вратат на одмор, туку сепак да видат и некое нешто друго како перспектива. Ние сме организирани во 10 друштва, ги имаме во Шведска, здруженија наши, во неколку градови, најмногу Гетеборг, Малме, Трелеборг, имаме и во Стокхолм, и во некои други градчиња, како и 2 православни црковни општини кои се во Малме и Гетеборг, и кои неодамна прославија 40 години од своето постоење. Не удостои со свое присуство и архиепископот Охридски македонски господин Стефан. Така што сето тоа го правиме само во интерес да продолжиме со афирмација и зачувување на состојаната култура во шведскиот мултикултурен простор. Поддржани сме максимално колку што е тоа можно во рамките на критериумите на шведската влада. Добиваме средства за административни потреби, за информативна дејност и да се надеваме дека ќе постои таа волја и понатаму да се бориме да имаме и наше нешто македонско во тој дел од светот. Јас ви благодарам за љубезноста да поразговараме за состојбите во кои што живее нашата заедница во Шведска и воопшто за општествениот живот таму. Јас ви благодарам што ми укажавте можност да бидам гостин во канал 8 телевизијата, па да се надевам дека и во иднина ќе имаме можност да се сретнеме.